Добар ден на сите. Согласно член 37 од статутот на општина Битола, свикувам седница на комисијата за мандатни прашања, избори и именувања на Советот на општина Битола со предлог на следниот дневен ред. Точка број 1, решение за давање согласност на одлуката за престанок на мандатот на представникот од родителите на деца во управниот одбор ЈОУДГ Мајски цвет Битола. Точка број 2, решение за разрешување и именување на член во управен одбор на Обштинска јавна установа Отворен граѓански универзитет за доживотно учење Крсте Петков Мисирков Битола. Точка број 3, решение за именување на членови во заедничката комисија за подготовка на предлог актот за воспоставување на меѓуопштинска соработка помеѓу општина Битол и општина Демирхисар. Точка број 4, решение за разрешување и именување на член во Комисијата за млади, спорт и рекреација. Точка број 5, решение за разрешување и именување на член во Комисијата за урбанизам и заштита на животната средина. Точка број 6, решение за разрешување и именување на член во Комисијата за јавни дејности и комунални, за јавни и комунални дејности. Точка број 7, решение за разрешување и именување на член во Комисијата за јавни дејности. Точка број 8, решение за разрешување и именување на член во Комисијата за туризам. Точка број 9, решение за разрешување на член во училишниот одбор Основно училиште Климент Охридски Битола. Точка број 10, решение за именување на член во училишниот одбор Основно училиште Климент Охридски Битола. Точка број 11, решение за разрешување на член во училишниот одбор Основно училиште Коле Канински Битола. Точка број 12, решение за именување на член во училишниот одбор на Основно училиште Коле Канински Битола. Точка број 13, решение за разрешување на член во училишниот одбор на Основно училиште Александар Турунџев село Кукуречани. Точка број 14, решение за именување на член во училишниот одбор на Основно училиште Александар Турунџев село Кукуречани. По точка број 1, решение за давање согласност на одлуката за престанок на мандатот на представникот од родителите на деца во управниот одбор јавна општинска установа Мајски цвет Битола, се предлага представникот од родителите да биде разрешен Менде Лазаров, а на негово место да биде Ивона Шушак Лозановска. Кој е за поваквиот предлог? 5 за. Одиме на точка број 2. По точка број 2, решение за разрешување и именување на член управен одбор Обштинска јавна установа Отворен граѓански универзитет за доживотно учење Крсте Петков Мисирков, се предлага да биде разрешен членот Тања Судеска, а на негово нејзино место да биде предлог е Марко Стојовски. Кој е за? 3 за, 4 за, 5 за. 5 за. Точка број 3, решение за именување на членови во заедничката комисија за подготовка на предлог актот за воспоставување на меѓуопштинска соработка помеѓу општина Битол и општина Демирхисар. Се предлага да се разрешат Кире Георгиевски и Катерина Кочовска-Чкоровска, а на нивно место да бидат назначени Изабела Аговска-Ѓоревска, советник за електронско јавно следење на договори во општина Битола, и Жанета Ангелевска, помлад соработник за патен собреќај во вработени во општина Битола. Кој е за? 2 за, против, воздржани, 2 воздржани. Точка број 4. Решение за разрешување и именување на член во Комисијата за млади, спорт и рекреација. Дали има предлог? Овелете, колеги. Доколку нема предлог? Јас имам предлог. Значи, вака, прво... Може да ми ги прочитате членовите на комисијата? Вака. Ги имате пред вас? Не ги немам. Не ми се доставени од службите. Добро, јас ќе ви ги кажам. Значи, членови на комисијата за спорт се Зоран Петковски, Михајло Вангелов, Борче Корлевски, Петар, како се презиваш, Николовски и Марко Јосифовски. Предлагам... Председателот на Комисијата на спорт и млади, Зоран Петковски, да се разреши од председател и на негово место за председател да биде назначен Борче Корлевски. Значи, измената се однесува на председател. Меѓутоа, правилно, по пропис, точката мора да гласи разрешување и именување на член. Кој е за ваквиот предлог, можете вие да го кладите на гласање. Значи, вашиот предлог е
да биде разрешен од член. Разрешување од преседател на членот тој и тој и назначување на преседател на членот тој и тој. Ова го добив како информација од службите на Општина Битола како треба да гласат точките. Доколку не се согласувате, тогаш дајте 10 минути пауза и побарајте на писмено да не известат службите на Општина Битола како треба да гласат точките. Очигледно дека неките да ги смените членовите, бидејќи втор пат не ги подпишва градоначалникот, не мора да ги гласате, ќе ги гласаме директно на седница на Совет. Не, нема проблем, само ги немам членовите и требаше некој да ги предложи. Колега, вие како председател на комисија треба да си побарате материјали пред да ја започнете самата комисија. Затоа сте председател на комисијата, не можам јас да ви ги давам јас не можам да ви дам материјали. Секој председател си бара материјали пред да почне комисијата. Побаравте и не ви дадојат службите? Вака. Значи тој што ги предлага точките треба да поднесе материјали. Вие ги предложивте точките да влезат на дневен ред. Сметам дека требаше да поднесе. Добро, и сега? Вие ми велите немаме материјали. Значи прашав кој има предлог така. Добро, ќе ги замолам службите да му достават на писмено на преседателот членовите на сите комисии кои што побаравме да бидат изменети. Добро, пауза, нека се достават материјалите, па ќе продолжиме. Добро, почитувани колеги, продолжуваме со работа, мандат на комисија. Точка број 4, решение за разрешување и именување на член во Комисијата за млади, спорт и рекреација. Значи ги имам членовите што се од Советот, членови во Комисијата за млади, спорт и рекреација. Председател е Зоран Петковски, членови Михајло Вангелов, Марко Јосифовски, Петар Николовски и Борче Корлевски. Решение за разрешување и именување на член во Комисијата за млади, спорт и рекреација. Дали има некој предлог? Може? Да, повелете. Значи, претходно, кога што следе дека отворите дискусијата, така? Да, склон. Да. Значи, според предлагачот на нова точка, на самата комисија сега, според статутарниот момент кој го искажа предлагачот, значи, ние можеме да промениме член, а тоа е председателот Зоран Петковски, се променува во член на комисијата и председател на комисијата за спорт да стане Борче Корлевски. Добро. Значи вака, точката е решение за разрешување и именување на член во комисија за млади и спорт и рекреација. Овде пише член и така беше предложен. Вашиот предлог е да се промени председател. Процедурално. Повелете. Колега правник Георгиевски, значи општинската администрација според деловникот и статутот на општината му назначи како и на кој начин се именуваат председателите. Ако вие знаете поинаку и ако вие знаете кој член, кажете го и ќе тераме. Нема проблем. Јас ја водам само комисијата и гледам да се запазат деловничките работи и сугерирав процедурално. Доколку сметате дека сте во право, ќе видиме и наназад како беа именувани председателите на комисиите и како гласеа точките. Сигурно не гласеа решение за разрешување и именување на член, а да се промени или именува председател. Меѓутоа, фактите се тие, дневниот ред е тој, јас не можам да да видуваме, си именуваат тие што се задолжени за локална самоуправа. И држевте на пресконференција, ве дементираше. Значи не видов збор колега, ве молам малку колегијални да бидите. Кажавте процедурално, ако сакате, пак ќе се јавите за збор. Доколку има некој друг предлог, повелете. Доколку нема, ставам предлогот на колегата Илиевски на гласање. Кој е за? Еден за. Против? Три против? Воздржани? Еден. Констатирам дека предлогот не е усвоен. Точка број 5. Решение за разрешување и именување на членови на член во Комисијата за урбанизам и заштита на животната средина. Членови во Комисијата за урбанизам и заштита на животната средина се председател Ѓорги Ѓоргиевски, членови Златко Лозановски, Жаклина Нумовска, Методија Илиевски и Гаврил Трајковски. Дали некој бара збор? Повелете. По истиот принцип кој го кажа претходно, значи предлагам председателот на комисијата во случајот
Георги Георгиевски да стане член на комисијата за урбанизам, а председател на комисијата за урбанизам да стане Илиевски Методи. Добро. Друг некој? Дали ва разбор? Доколку не вара, го ставам предлогот на гласање. Кој е за? Еден за. Против? Против. Три воздржани? Еден. Точка број 6. Констатирам дека предлогот не е усвоен. Точка број 6. Решение за разрешување и именување на член во Комисијата за јавни и комунални дејности. Кој ба разбор? Извинете, членови се председател Бојан Бајковски, членови Миријана Захариевска-Ралевска, Георги Георгиевски, Кире Климески, Алмир Адамовски. Дали некој ба разбор? Јас истото, како што кажам предходно, значи, во случајот председател на Комисија јавни и комунални дејности Бојан Бајковски да се замени со Миријана Захариевска-Ралевска, со тоа што Бојан станува член, а Миријана станува председател на комисија. Добро. Дали некој друг бара збор? Доколку не бара, го ставам предлог на гласање. Кој е за? Еден за, против, три воздржани, еден. Констатирам дека предлогот не е усвоен. Точка број 7. Решение за разрешување и именување на член во Комисијата за јавни дејности. Членови Комисија за јавни дејности се председател Марица Тодоровска, членови Златко Лозановски, Иван Чуваковски, Мерита Исмаиловска, Јадранка Павловска. Повелете. Истото. Председателот на јавни дејности Марица Тодоровска да биде заменета со членот на комисијата Јадранка Павловска. Добро. Дали некој друг бара збор? Доколку не бара, го ставам предлогот на гласање. Кој е за? Еден за, против, три воздржани, еден. Констатирам дека предлогот не е усвоен. Точка број 8. Решение за разрешување и именување на член во комисијата за туризам. Членови за Комисијата за туризам се председател Бојан Бајковски, членови Марко Јосифовски, Елена Маховска-Кромидаровска, Петар Николовски, Иван Чуваковски. Повелете, колега. Истото, според, како што кажав, то според предлог на колегата Бојан Бајковски, минатиот пат сам повара да биде разрешен, да се промени Бојан Бајковски и да се назначи Иван Чуваковски. Добро, дали некој друг бара збор? Доколку не бара, премируваме на гласање. Кој е за? Пет за. Констатирам дека предлогот е усвоен. Точка број 9. Решение за разрешување на член во училишниот одбор Основно училиште Климент Охридски Битола. Молам колеги кој бара збор или има предлог. Корлевски поле. Јас барам да се разреши членот Весна Лозановска од член во училишниот одбор Климент Охридски. По кој основ? По основ на неквалитетно работење и обршување на врските во училишниот одбор. Дали тоа субјективно го мислите или имате некој документ подкрепен со тоа што може да ни го доставите? Господине судија, се извинувам. Јас мислам и лекарско. Срами. Како констатиравте, колега? Ве молам, колеги, за тишина. Значи, кога ќе се констатира за некој нешто, треба да би подкрепено со нешто, а не само со мислење. Дали некој друг има предлог? Доколку нема предлог, го ставам предлогот на колегата Корлевски на гласање. Кој е за? Еден за. Против? Три против. Воздржани? Еден. Констатирам дека предлогот не е усвоен. Решение за именување на член во училишниот одбор Основно училиште Климент Охридски Битола. Дали некој има предлог? Повелете колега Корлевски. Ја предлагам Анета Крстевска. Добро. И јас имам предлог, ја предлагам Весна Лозановска. Ке се гласа по двата предлози. Дали некој друг има предлог? Процедурално. Таа е веќе член и предходно изгласавте дека не е измената, така да не може да предложите значи, Весна. Колега, советот одлучува, затоа не е на комисија. Дали е разрешен некој или не. Значи, прајте, процедурално се завелешка не видаш. Два предлози има Анета Крстевска и Весна Лозановска. Решение за именување на член. Значи, двата предлози еден по еден. Значи, тоа што се правите циркузи, предлог број 1, сите правници ти прават. Анета Крстевска да биде именувана во член во училишен одбор. Кој е за? Еден за. Против? Воздржани? Против? Три? Воздржани? Еден. Предлог број 2. Решение за именување на член во училишен одбор Основно училиште Климент Охридски.
Весна Лозановска, кој е за? 3 за, против? Воздржани? 2. Констатирам дека предлогот Весна Лозановска биде член на училишен одбор, основно училиште Климент Охридски, е усвоен. Три за, еден воздржан. Три за, еден воздржан. Добро. Решение за разрешување во училиш... на член во училишен одбор основно училиште Коле Канински Битола. Дали некој има предлог? Повелет. Да се разреши членот, значи, од Коле Канински, Наташа Бајовска. Наташа Палевска. По кој основ, колега, ако може, прашам? Не соодветно и неквалитетно работа и училишниот одбор. Добро. Имате материјали? Не. Доколку не има друг, дали некој бара збор? Доколку не бара, го ставам предлогот на колегата Корлевски на гласање. Решение за разрешување на член во училишен одбор основно училиште Коле Канински Битола Наташа Палеска. Кој е за? Еден за, три против, воздржани, еден. Констатирам дека предлогот не е усвоен. Точка број 12. Решение за именување на член во училишниот одбор основно училиште Коле Канински Битола. Дали некој има предлог за именување на член во училишниот одбор Коле Кан? Повелете. Ја предлагам Весна Ангелевска. Весна Ангелевска. И јас имам еден предлог. Наташа Палевска. Дали некој друг има предлог? Ги ставам двата предлози на гласање, еден по еден. Предлог број 1, Весна Ангелеска, кој е за? Еден за, против, воздржани, три против, еден воздржан. Констатирам дека овој предлог не е усвоен. Предлог број 2, решение за менување на член во училишниот одбор основно училиште Коле Канински, Наташа Палевска, кој е за? Пајовска, три за, воздржани, еден против, нема. Јас не гласам. Со 3 за и 1 воздржан констатирам дека предлогот е усвоен. Точка број 13. Решение за разрешување и именување на извинете. Точка број 13. Решение за разрешување на член во училишниот одбор на основно училиште село Кукуречани. Дали некој има предлог? Корлевски, повели. Александар Турунџев, иначе се вика училиштето на Кукуречани, Благојче Дрогишки. Благојче Дрогришки. Дрогришки. Добро. Врз основа на? Врз основа на квалитетно и несоодветно работење во училишниот одбор со училиштето. Ова е ваше субјективно исто, така предпоставам, бидејќи немате материјали. Добро. Какви материјали очекувате да ви донесам? Па некои со одветни материјали се знае кои се законските основи. Кој со одветен материјал за вас? Законски основи за разрешување. Со одветен материјал кажете ми, ајде. Вие сте правник, треба знаете. Оставка од членот. Не е оставка, аз ви кажав, не со одветно работење. Кажете ми кој материјал да ви донесам. Како се констатиравте тоа? Па кажете ми вие сте правник. Сигурно треба да подкрепите со некој документ, не може овде. Да, да кажувам, во постапка сме. Па вие предлагате. Ама предлагам јас. Јас се прашувам. И јас ви одговорив. Добро. Материјал барате. Да, па за секоја точка треба да има материјали. За секоја. Кој е за разрешување на член во училишниот одбор? Основно училиште Александар Турунџев, село Кукуречани, Благојче Дрогришки. Кој е за? Корлевски, ќе гласате. Еден за, против, три против, воздржани. Еден констатирам дека предлогот не е усвоен. Точка број 14. Решение за именување на член во училишниот одбор на основно училиште Александар Турунџев, село Кукуречани. Предлози? Повелете? Корлевски? Владко Шеровски. Владко Шеровски. И јас имам предлог. Благојче Дрогришки. Кој е за предлогот решение за именување на член во училишен одбор? Првиот предлог е Владко Шеровски. Кој е за? Еден за, против, три против, воздржани. Еден. Констатирам дека предлогот не е усвоен. Вториот предлог за именување на член во
училишниот одбор основно училиште Александар Туринџев село Кукуречани го предлагам Благој Чедрогришки. Кој е за? 3 за, против? Јас не гласам. Воздржани. Еден си земот од гласање. Со тоа исцрпен дневниот ред, ви благодарам.